Политичките субјекти и партиите кои што се во собранието ќе треба да се усогласат околу евентуалниот датум на одржување на изборите во рамките на оно што се дадени како оквири за определување на условите со уставот и со законите во рамки на последниве 60 дена од председателските, последниве 90 дена од парламентарните избори, односно од мандатите на двете институции. Ако се предпостави оно што се шпекулира дека 8 мај би бил прифатлив за сите да бидат заедно регуларни избори председателски и парламентарни, тогаш роковите се во рамки на минимум 70 и максимум 90 дена од распишување до одржување на изборите. Изборите би се распишали во тој случај негде 27-28 февруари. Ако се одржат изборите заеднички, значи на 8 мај, како резултат на прошлинскиот договор, техничка влада би требало на крајот на јануари да е избрана. Значи 27-28 јануари да се избере техничка влада. Тоа се роковите во однос на оно што би бил конкретниот датум за избори доколку е 8 мај.